Злоупотреба на службени возила за пропагандни цели, координирани портали директно од Артан Груби за изборот на Талат Џафери за технички премиер, избрани странски новинари од Дуисо, вип третман во собранието, кој има посебно место, во делот резервиран за дипломатите, каде домашните новинари не смеат да се приближат, како да се во Косово или Албанија, таму беа Батон Хаджиу, аналитичар од Косово, Адриатик Келменди, новинар од клан Косово, Бленди Февзиу, водител на ТВ шоуто Мислење на клан Албанија и Берат Бужала, главен и одговорен уредник на косовскиот портал Национале. Машинеријата за пропаганда со работа започна уште рано утрината од домот на Талат Џафери со директен пренос на клан Косово. Џафери со новинарот влезе и во службениот автомобил од каде беше испратен од целото семејство и дел од соседите. Од таму со актуелниот технички премиер на кај собранието замина Адриатик Келменди. Како што објави портал X, она што предизвика посебно внимание е што имаше тројца избрани новинари и еден аналитичар кој има целосен VIP третман, а покрај посебните места во собранието добија и целодневен превоз со службените возила од Министерството на Артан Груби. Јо, ме на калзуце, а ју капагу бъди, ја ме орт, ме по пропагандце, кто спи каля. Кјот njerë tjetër, пце ке ард, а ка në интерес për ty? А ке чене по ревенте тила. А новинарите повикани од Косово и Албанија ја снимаат атмосферата во домот на братот на Џафери, па можевме да видиме како изгледаше моментот кога поранешниот командант Форина официјално стана технички премиер. А од таму и најголемата пофалба за техничкиот премиер, за неговиот брат Нешат Џафери, тој бил поинтелигентен дури можеби и од Алберт Ајнштајн. Коефициентин со Ајнштајн. Има големо искуство и многу работи и да дојде по полноќ не одмара. Прво ќе чита нешто, а има коефициент на интелигенција на Ајнштајн, можеби и поголем. А како се славеше во Собраниската канцеларија на Али Ахмети, со виски, пури и цигари, вака на и високото раководство на Дуј и уште неколку гости, предводено со песнот партискиот лидер ја прослави премиерската позиција на Ајнштајн од Форино, поранешниот командант Вучака Талат Џафери. Прославата започна уште пред почетокот на собраниската седница во неофицијалниот штаб на ДУИ, Министерството за политички систем на Артан Груби, и таму Ахмети пееше, а повторно беше прекршен законот за пушење цигари во затворен простор.